Со пригодна програма и обраќање на амбасадорот на Народна Република Кина во Македонија, Џанг Џуо, штипскиот градоначалник Иван Јорданов и претседателот на Македонско-кинеското друштво за соработка Љупчо Маленко, денеска во Штип е одбележен Националниот ден на Народна Република Кина. 到访史蒂普，那么史蒂普宜人的风景，热情的市民给我留下了深刻印象。上次啊，我有幸和市长进行了友好的交流，也参观了史蒂普的自贸区，让我感受到了史蒂普发展的活力。所以今天啊，再次到史蒂普参加画展，让我感到十分高兴。 Република Македонија и Кина имаат долгогодишна соработка, а потврда за тоа се и друштвата кои ги има насекаде во Македонија. Најнапред да кажам дека нашето друштво има ограноци во повеќе градови низ Македонија. Првиот огранок беше формиран на друштвото во Куманово, во Свети Николе, во Битола, во Штип го резобновуваме. А исто така имаме напори за да формираме друштво во Крива Паланка и во Охрид. Националниот ден на Кина беше прогласен на 1 октомври 1949 година, кога е означено основањето на Народна Република Кина.